Академика Ѓорги Филиповски е роден во село Сорович Леринско на 6 мај 1919 година. Родителите му се по потекло од Битола, каде што го завршил гимназиското образование. Студирал на Земјоделско-шумарскиот факултет во Белград и во Софија, каде што и дипломирал во 1942 година со најдобар успех во генерацијата и поради тоа бил избран за асистент. Во 1944 година се враќа во Битола и наскоро заминува во партизани. Во декември 1944 година, на повик на Асном, доаѓа во Земјоделскиот испитателен институт во Скопје, каде што го формира педолошко-агрохемиското оделение со кое раководи 2 години. Во 1947 година од матичната комисија е избран како најмалат наставник на 28-годишна возраст во правиот наставнички совет на штотуку формираниот Земјоделско-шумарски факултет во Скопје, каде што со голем ентузијазам се ангажира во организирањето на наставната и научната работа на факултетот. Во 1949 година ја основа и катедрата за педологија и агрохемија на истиот факултет и со неа раководи повеќе децении. Во тој период тоа беше една од најдобро организираните и опремени катедри со модерни лаборатории и богати збирки. Беше еден од првите тројца декани на факултетот на 37-годишна возраст и се до пензионирањето 1987 година важеше за еден од најомилените професори на Земјоделско-шумарскиот факултет, чии предавања со големо интересирање беа следени од 40 генерации студенти. Да, ова е улицата Пито Гули 40. Почитувани, добредедовте во уште едно издание на Патот до успехот. Влегуваме во домот на академик Ѓорги Филиповски. Ова е пригодно издание од мано 100 години Ѓорги Филиповски. Роден е на 6 мај 1919 година. Годинава одбележа го прослави својот 100-ти роден ден. Ѓорги Филиповски е жива легенда, жива енциклопедија, како сакате. Човекот кој што е еден од креаторите, еден од основачите на Земјоделскиот факултет, на ректоратот на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Тој е еден од основачите заедно со Блаже Конески на Македонската академија на науки и уметности. Има импресивна биографија за себе. По вокација е агроном. Неговите карти за почвите ги користат и ФАО и УНЕСКО. Приказната на Ѓорги Филиповски, неверојатната приказна во Патот до успехот. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас и влегуваме во домот на академик Филиповски. Добар ден. Добар ден, повелете. Како сте? Благодарам. Драго ми е што не примивте во вашиот дом. Фала ви многу и на вас, што ми ја посветивте емисијата. Ама веднаш се приметува агроном среден двор. Вие уште средувате, или? До пред 3 години, да, сега не. Ова е 100 години Ѓорги Филиповски. Да. Пригодно издание, ова е од мано. Од мано. Во чест на 100 годишнината, 100 години роден ден. Имате импресивна биографија. Не ве малтретирам да станувате, јас ке си седна, може? Повелите, седите, со задоволство. Како сте? За годините добро. Уште си читате весник? Читам и весник, читам и книги. Тоа е таа ментална гимнастика? Апсолутно. Мозокот е орган како секој друг орган. Како раката, како ногата. Ако се употребува, се развива. Ако не се употребува, крзлавува. Рецепт за долг живот? Убав живот? За убав живот не знам, али за долг знам. Ми се чини најважна е физичката активност. И во врска со тоа имав неколку хобија кои што ми помагаја во тоа. Бев планинар, сите планини во Македонија, во Србија и во Бугарија ги има прошетано. Допред
3-4 години секој сабота и недела одев по планините, во саботите Скопска Црна Гора, во неделите во Водно. До пред 3 години? Да. Потоа хоби ми беше уредување на дворот. Еве како што гледате дворот. Ве прашав кој го уредува, вие велите јас. Го уредував. По секој ден по 10 сат најмалку работа. Трето, имам викендица во Охрид, имам кајче, веслав стално, пливав стално. Еве, таа физичка активност ми се чини многу помогна. Хајде да почнеме од сега, може би не 1919, кога вие сте роден, меѓутоа од оно на што се сеќавате. Роден сте во Леринско или во Битола, како видите? Во Леринско. Леринско. И потоа одите во Битола, како бидејќи таму завршувате основно средно образование, како било во тоа време? Сега да се вратиме малку назад во време. Па, една малка историја. Јас сум роден на крајот на Првата светска војна. Мојата фамилија, татко ми, дедо ми, прадедо ми се од Битола, градска фамилија во центар на Битола. Добрава, за време на Првата светска војна, кога Битола била под Бугарија, бугарите му испратили на татко ми покана да оди во војска, да оди на Кајмакчалан. Кој отишо на Кајмакчалан, жив не се вратил. Тој умен човек ги подплатил тие што префрлуваја преку граница илегално, се префрлил од Битола во Грција, во Лериско, во село Сорвич. Бил сачија со себе сандукот со алатите го префрлил. По извесно време ја префрлува и мајка ми и сестра ми. Ја уште не роден. Грција во тоа време неутрална и он таму работи нормално. И ја се раѓам таму во тоа село Сорович. По војната негде околу 20-21 се враќа во Битола и продолжува во живот во Битола. Вие учевте на кој јазик? На бугарски, на српски, на веќе не знаеме ние. На македонски не сум учел ни еден ден. Сум учел само. Како извинете? Ни еден ден на македонски не сум учел. Затоа што кога почнав да се учи на македонски јазик, јас бев дипломиран. Еве сега како. Значи, основна школа во Битола учев 4 години, 4 години пола матура, 4 години матура, се на српско-хрватски јазик. Кога завршив 1937 година во Битола гимназија, се запишувам на земјоделско-шумарски факултет во Земун, 4 години таму студирам пак на српски. Малку само. Во тој период не било многу писмени луѓе, ако можам така да кажам. Вие се решавате за наука практично, одите средно, факултет, имавте подршка од дома? Апсолутно. Требаа пари тога за школување? Требаа пари, татко ми пари немаше. Ама ја имав друга среќа, имав вујко во Америка, на мајка ми брат, тој знаеше дека не можам ја да студирам и тој ме помагаше во Белград додека бев. Ако отидовме во Софија, бугарите на сите ни дадоа стипендија да студираме во Бугарија, за да не водиме во Белград. Тешко време беше тогаш. Македонија имаше околу 800 души со високо образование. Сега има 120-130 000, да не правиме споредба. Меѓу тие 800 бев и јас, агрономи бевме 45 души, бевме двајца, тројца научни работници и затоа бевме на висока цена. Зошто земјоделство? Зашто земјоделство? Сега ќе ви кажам. Прво имав голема љубав кон природните науки. Второ, во тоа време бев, скојавец бев, ние идеалисти,
ќе градиме социализам, совхози, колхози и ние агрономите, тоа можеме да го направиме и така отидов да студирам агрономија, а заедно со мене уште 8 души од мојот клас, сите Скоевци. Скоевци? Да. Ако знаете што е, верувам дека знаете. Знаат, сите знаат што се Скоевци. Се разбира, тогаш бевме ние сите идеалисти. Не бевме членови на партија како сега, за да добиеме работа или било што. Тоа беше опасно да се биде член на партија или да видиш Скоевот, значи главата у торба да ја ставаш. Сега по друго време. Сега мора да си во партија? Ако сакаш да успееш. Тоа е ако си во партија, не можеш работа да добиеш. Сега ако си во партија, ќе добиеш работа. Се менуваат времењата. Се менуваат. Зборам за предвојната. Повојната беше малко поинако. Бидејќи сте сведок на многу работи, зошто никогаш не успеавме да изградиме чувство на не патриотско, тоа денес патриотско, ако кажеш, многу го сваќаат како национализам, чувство дека имаш држава, дека постоиш, некако таа поделба на предавници, на патриоти, постои, еве, вие како шо велите, се сеќавате од тогаш, тој ден денес е тоа, во генот не е на нас, во крвта. Видите, сите нации базират на традиција, на легенди, на митови, ние тоа го немаме. Македонија е единствена на Балканот која што немала држава ни во средниот, ни во новиот век. Првата држава македонска е 1944-та. Таа која што создава нашите генерации. И ти немаш основа. И заради тоа бега луѓето до Александар Македонски, до цар Самуил, што не е точно. Ние треба да се базираме на 44-та. Потекло славенско. Ема друго. Тоа е. Па тогаш е и родина независна Македонија, епа, како Македонија. 44-та, новоасна. 44-та, пред тоа никопа држава под име Македонија не постоела, освен античка Македонија, тоа нема никаква врска со... Ова Македонија? Да, античка Македонија. Ова Вардарска Македонија била северна провинција на античката Македонија и се викала тогаш Горна Македонија. Сега е северна. Сега е северна. Беше, дека беше и горна во опција, затоа ве прашувам. Па исто е тоа. Се вклучувате и во партизаните, така? Како одминува времето? Во борбата против фашизмот? Значи, во така нареченото прогресивно движење и во НОБ, учествувам од предвојната уште таму од 36-та година, од 41-та до 44-та учествував на повеќе начина, две години и повеќе бе во Софија, таму имавме универзитетски одбор на студентите, македонци на универзитетот, бев во тој одбор. Задачата наша беше да собираме пари за НОБ, да испратиме партизани. НОБ е Народно-ослободителна борба, така? Народно-ослободителна борба, да испратиме студенти во партизани, меѓу другото и да криеме илегалци. Јас криев еден илегалец, може да се чуле за Асен Симичиев. А добро се знаете со некој од овие кои што сме ги учили, ние што ја знам Мирче Ацев, не знам Кузман Јосифовски Питу, Карекиев Стив Наумов, не знам ти, тоа се ликови кои што закуштат. Не, див ги знам од пред војната. За време на војната не ги знам, тие беа на врвот, ја бев обичен борец, не бев некој јунак како нив. А нив ги знам, еве на кој начин. Кузман Јосифовски учеше гимназија во Битолово. Беше едно две генерации пред мене. Мирче Ацев беше во мојот клас. А, заедно учевте? Како? Заедно учевте? Заедно учевме, во истот клас бев и другари бевме. За време на окупацијата, 41-ва година, тој беше илегален, дојди во Битола и ја го криев 5-6 дена во еден празен стан, што беше на
Војко ми го даваше под кирија, му го дадо ключо, се криеше тамо и понатаму не сум го видела. Овие Ацо Шопов, Кочерацин? Ацо Шопов го знам. Мора малко за Штипјани да прашам, ја да кажам. А вие сте Штипјани. Од Штипјани Ацо Шопов го знам, тој беше извонредна една чувствителна природа. Тој беше и во Ману, така? Беше и во Ману. Беше во Ману. Во првите 14 членови што не изабраја, беше и Аце Шопов. И Славко Јановски, кој што ми е и другар и комшија от тука. За жал, Аце Шопов рано умре. Ти имаја некоја фамилиарна болест и брат му умре рано. Малку трагична личност беше, ама изводен поета беше и борец. И добро, вие практично во време на војната бевте во Битол, односно во Мариово, во тој да, одред, во партизаните. Да. И потоа има многу приказни, за да го поминам овој период и пред да пройдеме на оној поствоен период, кога е вашата научна работа. Има многу приказни, дека македонската делегација не успеала да стигне на создавањето на таа држава независна, на Асном и така натаму, и така натаму. Која е приказната за тоа? Пред се, повеќе седници се одржаја. Првата седница, мисла, во Јајце беше. Да. И тамо не стигна нашата делегација. Зашто? Зимно време беше, патиштата затворени, не стигна. Во делегацијата имаше определени луѓе што треба да одат, не стигнаа тамо. Не можеа. И затоа многу да не ме прашате, не бев ја на Борбовите, за да знам нешто повеќе. Добро, ама после сеќавате на тие времиња. Сеја, например, ја можам да се сеќавам, затоа што историјата пишува едно. Немаше некоја намера, било од наша, било од југословенска страна, за да не одат таму. Објективни причини беа да не одат. А освен тоа, можам да ви кажам дека најслабо развиено движење на НОБ од сите републики беше во Македонија, особено 41. и 42. година. Стварно? Да. 41. година имавме еден одред во Прилеп, еден одред во Крушево и еден одред во Битола. Практично сите беа уништени. 42. година исто така. Скоро сите беа уништени. 43. година се измени ситуацијата. И тогаш денешните патриоти, потоку нивните предци, ни еден од нив не дојде со нас да се бори против бугарите. Им служија на бугарите. До еден. Нема ни еден партизан, нема ни еден од нив носител на споменица да се борил за слободата на Македонија. Тие дигнаа глава кога требаше да се освободиме, тога се организираја и за голема среќа прфат и левицата и десницата беа заедно, кога бегаше или се одеше од Македонија и ДНА, сите беа на иста линија за освободување на Македонија. Јас лично многу се плашев, тие тогаш во Боровци беа наоружени да не направат некој инцидент, затоа што Српската Југословенската армија одвај чекаше да биде провоцирана, да почне војната и фала Богу што имавме многу паметно руководство. Ова за која година зборуваме, да? Зборам за повлекувањето на ЈНА од Македонија. Тоа зборувате за 90-те години? Да. Да. За тоа време зборам. И за среќа имавме раководство Киро Григоров, помогнато од ВМРО, беа заедно во иста влада, разумни луѓе, не ослободија од војување, додека во сите републики по стотина илјади жртви дадоја по милион и селеници, ние останавме единствени во Југославија без војна
И тоа се одрази понатаму во животот наш. Ако тогаш влеземе во војна, во Македонија немаше ништо да биде. Ајде, малку поствојниот период, во меѓувреме само да не заборавам со Илија Милчин, исто така еден лик кој што е и тоа како заслужен за со своји дела за Македонија. Кумови сте, така? Кумови. Каков беше Илија Милчин? Па, со Илија Милчин учевме школа заедно, беше соученик. После тоа, тој студираше право во Белград и доваѓаше само да полага испити. И за време на студиите немавме многу врска, зашто ја студирав агрономија. Меѓутоа, кога дојде бугарите, отиде тој во Софија и јас бе во Софија. И тамо се дружевме доста долго време. Тој во исто време во Белград беше запишен на уметничка академија, продолжи и во Софија тоа. А во Софија работеше во Судебната палата, што викаат бугарите. Таму на стаж беше. И кога се бомбардираше Софија, беше тој таму, живееше заедно во истата соба со Христо Дума, татко на Сашко Дума, во институтот. И, како сега се сеќам, денски беше бомбардирана Софија, навечер беше, и утре деца ние со илегалецот што го криев Асен Сибичиев, тога можеше слободно да излезе, после бомбардирањето, хаос, ни полиција има, ни ништо. Одиме да ги чекаме да видиме дали се живи Дума и Милчин, па тие идат нас да не видат дали сме живи. И патем се сретнавме, се избачивме, утре дента, тие двајца се вратија во Македонија, јас не можам зашо, не можам да гостам илегалецо. Кажете ми, носталгичен сте по времењата вака, тие били лоши, сте живееле во војна практично? Многу. Да? Особено сум носталгичен за битола од пред војна. И сега да ве прашам, вака ли ја замислувавте Македонија? Бидејќи вие, еве, може би, како велите, ја не бев во врвот, но бевте во врвот на научната фела. Вака ли требаше да изгледа Македонија? Кога ги удираат тие темели? Слушайте, ајде да ви кажем, кога се удираат темелите на по-ослободувањето. Добро. Македонија оддалеко не беше таква како што е сега. Беше крајно заостаната. Националниот доход 10 пати помало од денешниот. Ние сега мислиме дека сме сиромашни, што е точно. Ама представете си 10 пати посиромашни бевме ние во тие ваши години. Но имаше нешто, а тоа е имаше домладо руководство, неискусно, неопитно, недоволно образовано, меѓутоа со визија. Дадоја приоритет на науката, на високото образование и на културата. И за кратко време Македонија за 10-20 години се дигна благодарение на тоа. Науката воведе технологија, високото образование даде кадар, културата направи страшен напредок. Ќе ви кажа нешто што е чудо и не се случило во Европа. 1945-та тоа руководство под негово влијание добивме нова азбука, нов правопис, литературен јазик. 45-та година. 46-та година се основа првиот факултет, филозофски факултет. Таму првпат се чу македонски јазик на високообразовна установа, 46-та година. 47-та и 8-та се основа Земјоделско-шумарски факултет, кај што би изабрал за професор, имам само 28 години. 27-28 години, вие тоа сте најмлад практично. Вие сте практично еден од основачите на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Апсолутно. Еден од основачите. А осто тоа, еден од првите ректори, меѓу првите неколку ректори бев. А ја бев ректор, веднаш по земјотресот.
64. И многумина говорат за вас, со луѓе со кои што јас сум контактирал додека се подготвував за интервјуто. Оние кои што се сеќаваат дека вие практично како ректор на универзитетот тогаш под земјотресот за многу брзо време ги оспособувате и тие амфитеатри, односно сали за предавање, за студентски домови и така натаму и така натаму. Бев млад. 64-та година имав 45 години, колко не е. Да. А и бев многу енергичен, многу трудолюбив, а вика дека сум имал многу смисла за организација. Во на време да се биде ректор, требаше да имаш и високи партијски квалификации. Јас нив ги немав, ама имав други особини. И ме викне во цеха, ми вика, ти ќе бидеш ректорот и сметаме дека ти, ако не го обновиш, не знаме кој може друг. Јас се колебав, неќе в едно друго, добро, ти не се секира, ние ќе ти забереме, ги сврши формалностите, ми забра за ректор. Ситуацијата беше очајна. Никој пат во животот не сум имал потешка задача. Факултетите, кој разрушен, кој оштетен, студентските домови исто, професорските станови исто, една психа, кај луѓето очајна. Па травно, после земјотресот. Да, страшна работа. Сите бепе под шатори, никој не беше во куќи. Но благодарение на големо разбирање на градското собрание и на имаше една дирекција за обнова и изградба на Скопје, која што добиваше многу пари. Во тоа време сега се мислеш дека со меѓународна помош. Да, со меѓународна помош, ама тоа е малко во споредно со помош од другите југословски народи. Тоа е донесен закон. Околу 3-4% секој од платата даваше за обнова на Скопје. Ние толку пари имавме во Скопје, што здисавме, не знаеме што да правиме со парите и често пати ги трошевме за работи за кои што не требаше. Битно брзо го способивте. Бевте и најомилен професор. 40 генерации студенти, тоа е импозантна бројка. Па дали сум бил најомилен, не така знам. Кажува. Ама да, што знам. Инако студентите што ги сакал многу, сум бил најстрогиот професор, ама и најправичниот. Никој па за 40 години ни со еден студент не сум имал проблеми, иако бев најстрогиот, ама студентите се чувствувале не на строгост, а туку на неправичност. Аха. Ако тој што не знае мора да падне и тој што знае мора да помине, проблеми никој па нема да имате. Во таа Југославија, вие вели, уште како кажавте, за 10 пати беше послаб националниот доход. Ние бевме толку уназадени, ненапредни, се некако беше сконцентрирано во Белград, Загреб, Лјубљана, некако како она тешката, како видиме ние, малската таа земјоделската работа беше оставена на нас и впечатокот е дека не користеле. Вие, младите генерации, не знаете и не може да знаете и не сте криви и добро што не знаете и добро што не сте живели во и добро што прашуваме. И сега ќе ви кажа. И добро што има кој да ни каже. Македонија беше страшно за останата земја. Ни асфалтни патишта имаше само 4 километра. И тоа од Скопје до Труварево. И тоа не беше асфалтни. 4 километри? 4 километра вкупно. Патиштата меѓу градовите беа магадамски, асфалтич. Патиштата од градот до селата немаше патишта, немаше подлога. Кал беше зимно време, летно време. Автомобили немаше, приватни немаше. Во Битола два приватни автомобила имаше. Ага. Телефони немаше. Ако ви кажам како живеевме дома, немаше водовод. Што немаш водовод, немаш купатило. Што немаш купатило, немаш ни веќе. Добро, тоа е до нас или до државата? До кое е тоа? Што
Што сме толку Македонија, толку за останат. За другите држави, за другите во Словенија не било така. Не, па ја затоа прашувам, дали тоа што ние не сме имале пат било до нас или било до таа генерална политика? Нити до политика, нити до нас. Ние бевме дел од Османската империја и таа беше страшно за останата, за разлика од Хрватска и Словенија, кој што беа дел од Австро-Угарската империја, која беше една европејска и развиена. Значи, боле таа да не окупирала. Барам ке сме имале. Подобро Австро-Угарците да не окупирале, барам ке сме имале патиште. Па не е случайно што словенците први ги примија и хрватите после ги примија. Не е тоа случайно. Зато што тоа беа најразвиени и во на време имаше во Македонија едно расположение, словенците не експлоатираа, затоа сме сиромашни. И кој се ослободихме, така, се виде кој кого експлоатира. Кој што работи како што треба, тоа се словенците, а ние... Си останавме такви. Си останавме. Еве колку, дури сега ние почнавме автопати да правиме. Тоа Милан Кучен во 90-тите го правиш. Тоа, добро. Тито ја сакаше Македонија? Тито ја сакаше Македонија? Апсолутно. Он не ги направи патиштата потоа? Па, он немаше пари, правише државата. Правише. Добро, да, мислев на државата, не мислев на... Да, за време Тито, во време се направи. Македонија, тоа што го постигна во инфраструктурата и во многу други работи, за време Тито, за жал, од освобостојувањето, тој период не може да се спореди со предходниот. Во смисла на брз напредок. Овие 30 години, да не речам стагнација, ама речи си тоа е. Националниот доход пред освобостојувањето и допред 2-3 години, 30 години... Каде грешиме? 30 години с кулците ги зедува. Каде грешиме? Ако ние сме нација, земјоделска нација, знаеме ли со земјоделство да се занимаваме? Каде грешиме што не успеваме да направиме и да се издигнеме, како вие што после земјотресот, како Фенис го дигнавте универзитетот, ние како држава не успеваме да се издигнеме? Каде е причината? Тешко можам да ви кажам. Мислам дека ние не сме имале политичка елита и било која партија кое што знаела како да ја води и Македонија. Додека сите други влегоа во Европа, ние и најтеравме, не даваме името, како да името најважна работа. И се сврзува името на државата со името на етникумот, а тоа нема врска. Државата може да има едно име, а етникумот со сема друго име. Како се вика Велика Британија? Велика Британија и Ирска. Обединето кралство. Кој ги вика Обедините кралеви или Великобританци? Таму има англичани, шкоти, велшани, ирчани. Си задржаа тоа. Па ја до нас и Косово. Во Косово има албанци, има Срби, има Торбеши, има да не ги речам другите. А се вика Косово, то пречи тоа. Што не е толку многу околу тоа името? Дали ќе биде горда, долна или било каква? Јас лично не сум толку чувствителна. Па зошто толку фама се дига тоа? Бода? Зошто се дигаше толку фама околу тоа? Па прај черти ги тие што дигаа фама. Јас не бев меѓу нив. Академик Ѓорги Филиповски представува стожер основоположник на современите педолошки истражувања на територијата на Република Македонија. Уште од самите почетоци на својата научно-истражувачка дејност, академик Филиповски најде на широко и речиси неистражено поле во областа на проучувањето на почвите во земјата и со своите истражувања длабоко проникна во разјаснување на најзначајните елементи на тие сложени системи. Академик Ѓорги Филиповски создаде школа за педолошки истражувања, оспособувајќи нови кадри кои ги продолжуваат педолошките истражувања и таа долги години беше главен центар за агропедологијата на поранешна Југославија. Како резултат на тоа, подготвена е педолошка карта на Република Македонија,
која е искористена при составувањето на педолошката карта на Европа од страна на ФАО и УНЕСКО. Останете со нас. Академик Ѓорги Филиповски е вистински полиглот кој зборува 8 јазици, од кои 3 светски и 5 балкански. Тој е носител на голем број ордени и одликувања. 6 ордени од поранешна Југославија, од кои највисок е орденот на Републиката со Сребрен венец. Орден за заслуги за Македонија доделен од председателот на Република Македонија. Носител е на 7 плакети од странски академии и странски научни друштва. Академик Ѓорги Филиповски бил многу ангажиран во различни научни друштва и државни органи, како председател на Републичкиот совет за научна работа, председател на Републичкиот совет за заштита на животната средина, председател на одборот за наградата 13 ноември и член на одборот за наградите 11 октомври јавној, председател на Југославенското друштво за проучување на почвите, член на редакцискиот одбор на повеќе списанија. Академик Ѓорги Филиповски остварува многу богата меѓународна активност и соработка. Учествува на голем број научни собири на сите континенти со реферати, од кои голем број биле воведни. Бил визитинг професор во Калифорнија, Соединетите Американски држави. Повеќе години држал предавање на постдипломски студии на универзитетите во Белград, Бари, Италија и на Крит, Грција, каде што бил избран за професор на меѓународен конкурс. Носител е на титулата почесен доктор, доделена на Универзитетот во Братфорд, Англија. Надворешен член е на АНУ на Босна и Херцеговина. Член е на повеќе меѓународни асоциации. Вашата карта за почвите во Македонија ја користат и ФАО, ја користе и УНЕСКО, тоа вие ја направивте. Македонија, зашто е плодна почва? Зашто? На што да се фокусираме? На патлиџан, на пиперка, на краставица, на железара, што ја знам, на правење кондури, на што да се фокусираме? Не сум економист, ама како агроном... Иве во вашиот дел. Како агроном можам да ви кажам следното. Постои фама дека Македонија е толку богата со земјоделие, што може не само себе си да се исхрани, туку и многу други околу. Тоа е фама која што не одговара на вистината. Македонија е планинска земја. Штом се планинска земја, котлините што се плодни изнесуваат една третина од површината. Две третини се планини, планините не се за земјоделие. Не е тоа Војводина каде што 100% се плодни почва. Плюс тоа овие котлини, почвите од прва класа изнесува 10%, другите 90% се од подолните класи. Немаме ние многу богат фонд, нити по површина, нити по квалитет. Меѓутоа, многу повеќе можеме да производиме од колку што произведуваме сега, тоа е друго прашање. А освен тоа, и тој фонд што го имаме, не го користиме. Овците ги уништивме, пасиштата што имаат храна никој не ги користи. Селата ги напуштивме. Погледајте колку има необработиви површини. Од тој фонд што го имаме 100 до 200 илјади ектари што на необработени, непроизведени. Многу проблеми има. Погледајте колку години, 10 години даваме 500-200 милиони на земјоделие, ами земјоделието не мрда со мал прст, зашто тие пари не се разумно инвестирани. Каде грешиме? Па грешиме што тие пари ги користиме за купување на гласачи, а не за унапредување на земјоделието. А можеме многу повеќе? Апсолутно. Па тоа е страшна работа. Па повеќе пари за земјоделие даваме отколку што сме давали за овие странски инвестиции и помош на нив. Вие сте еден од основачите на МАНО. Со Блаже Коневски заедно. Како се правеше МАНО? Како се правеше МАНО? За да може МАНО да постои, треба еден период да помине. Не можеше МАНО да се основа
46-та, 48-та, 50-та година, 60-та година, за тоа треба да имаш и стихати, уметите и научите. За тоа требаше универзитетот да работа од 49-та година до 67-та, близу 20 години, да се создадат кадри. Второ, раководството со државата имаше став да се основа МАНУ и доби поддршка од сите други републики. Не можеше ни МАНУ, ни универзитетот да се основа сам, ако немаше помош од други. Ние немавме кадар, од тие 80 души во првиот универзитет, од Македонија бевме 3-40 души, другите дојде од другите републики. Немавме ние универзитет кој што создаваше кадар. Исто е тоа со МАНУ. МАНУ кога се основа, кадар имаше создаден на универзитет. И донесоја закон за основање на МАНУ, формираја матична комисија од представници на академиите, од сите академии поеден и изобран. Таа матична комисија не изобра нас 14 души. Тие 14 души изабраа извршен одбор, Блаже Коневски, Харалампије Поленаковиќ и јас, и ние почнавме да организираме академијата, а немавме никакво искуство. Каков човек беше Блаже Коневски? Блаже Коневски, што да ви кажам, таков човек треба да чекаме можда 100 години да се роди нов таков како него. Изводен на ерудиција, мудар човек, тактичен човек, со голема почит према другите луѓе, со крајна толерантност према различниот, и ние имавме голема среќа што имавме таков председател како што беше Блаже Коневски, и заедно со него ги поставивме основите, здравите основи на академијата, која што ги почитуваат и основи до ден денес. А една од основите што не постои во нашата земја, тоа е таа толеранција и таа почит кон другиот. Академијата има од сите етнички заедници членови. Има македонци, има албанци, има турци. Иако во последно време и таму се караат меѓу себе, поделени се на партиски околу таа историја и околу тоа каков став да заземе МАНУ за и околу тој преспански договор, но тоа е тој веројатно македонски синдром. Овде преценето. Таков проблем нема во академијата. Можам да ви речам дека меѓу различните овај етнички заедници во Македонија во академијата постои. Ја не говорам за етничките, ја говорам за македонци и македонци, не говорам македонци и албанци и македонци. А тоа е друга проблема. Ја за тоа говорам. Ние имаме сега проблем поголем македонци со македонци. Е тоа не е од денес. Тоа е уште од основањето на ВМРО. Уште тога две јасни фракции имало, лева и десна. Левата Македонија да се ослободи од турската империја, да остане целокупна, па макар и под Турција, а другата е да се ослободи и да се обедини со Бугарија. Тие две фракции одат се до времето на НОБ. Па и денес е активно, ако сакате. Па и денес има левица и десница, само сега други форми добива. Да. Други форми. Иначе, сега форми како тогаш подвернија на разните пропаганди, туку имаат форми поинаки. Малку за, бидејќи морам да привршувам, што треба да направиме? Како, која порака да можете вие да испратите? Вие имате со вашите 100 години неверојатно искуство и како велите таа ваша генерација сте поминали и сите и решете. Што треба да направиме за кој е тој проблем помеѓу македонци и македонци што не може да се поделија до по партиско основа на некој чуден начин? А ние
тој бил од оваа партија, имаме состојба каде што двајца браке не прават муавет ради. Името не го даваме, името го даваме, одиме напред, одиме назад. Чудо ви кажам, јас им се чудам. Ништо друго не. Тоа за моите разбирање е далеко, далеко, многу далеко. За мене можете да мислите што да сакате, вие се развивате по мислење од мене, јас прво вас имам почит, одос отличен не го менувам. Овде старува образа, овде и ни према други. Тоа е нешто недопустиво. Тоа не постои во Европа. Ми се чини излезот од ова цела ситуација е што поскоро влегување во Европска Унија, влеговме во Атлантскиот сојуз, обезбедивме безбедноста. Не се луѓето свесни што тоа значи. Тоа значи трет факт особено значаје за Македонија. Првиот беше создавање на државата, 45-та година, вториот беше освободувањето на државата и сега беше осигурувањето безбедноста и дината на државата. Со Атлантскиот пакт тоа обезбедивме. Ни треба сега да обезбедиме напредок. Напредок треба сами да се грижиме за тоа. Треба малко да се испотиме, така? Јас имам печето дека ние немаме капацитет, барем овие 30 години, покажа дека немаме капацитет за реформи, за напредок, и ако влеземе во Европската Унија, ќе не натерат насилно тоа да го направиме. Малко е еретички и несимпатично, ама е фактички, тоа говорат податоците. За 30 години слабо напредувавме. И за 30 години се испокаравме. Ништо друго. И малко испокрадавме, повеќе. Е, за тоа не зборат. Па добро се гледаш. Па јасно е што. Не мора да зборувате. После 100 години живот можете да кажете, ќе ја биде ли ова Македонија? Македонија на албанци, на што знам со албанци, со турци, со македонци, со роми. Такви сме биле од секогаш? Видите, вие не можете да го мените етничкиот состав на било која земја, ако е етникумот ендемски, тука од секопа дојде. Ова мешавина што постои сега не е од вчера. Таа е од векому век. Многу ми навелат не сме не дозволувале политичарите, односно тој државен врв не и дозволувал на албанците, ако можем така да кажем, и на другите етникуми да се образуваат. Не дека и македонците нешто се многу образувани, па затоа они се случуваат и вакви работи. Затоа они се случи и 2001. Па, практично, да кажеме, ако се сеќавате на времето, универзитетот даваше квота за запишување на албанците. Зашто е таа квота потребна? Потребна е затоа што немаја доволно образовен кадар и не може приемен испит да положат. Ние основните школи, гимназиите, средните школи македонски ги подигравме на висок ниво. Школите на малцинствата други ги запустиме. Да ги решивме прашањата со албанците и со другите заедници во 90-тите години, кога се создаде таа независна Македонија, да ги внесовме во уставот, да им дозволевме да албанскиот да ја биде службен, втор мајчин јазик. Ке имав денес свакви проблеми? Мислам не. Па овој судир што беше со албанците 2000-та година, тоа беше резултат од нашиот став према другите заедници. Види, тоа е стара традиција. Балканските земји во 19-тиот век создаваја едно национални држави. Не признаваја други, освен таја нација, како во Србија има само Срби, во Бугарија има само Бугари и така натаму. Јас сум живел во таква држава, тоа е Кралевна Југославија, и нас, македонците, не признаваја изобто за нација. Ние бихме јужносрбијанци. И бидејќи не ќефме да се кажеме јужносрбијанци, ќе се кажувавме нашинци. Оти македонци го кажеш, ќе бидеш кажеш.
А кога ја создадовме независна држава, требаше да мислиме така како што размислуваме сега. А требаше да минат 30 години да ни дојде умот. А ни дојде ли? Не сосем. Академик Филиповски, пред да ви се заблагодарам за разговорот, ви измалтретиравме ли? А, не, напротив. Напротив. Имате кондиција за... Па, дали имам кондиција, не знам, ама ми беше задоволство. И сум ви благодарен што емисијата е посветивте на мојата личност. Апсолутно, ви заслужувате еден ваков портрет. Мене ми представува голема чест и истовремено и голема одговорност. Затоа фатив ми многу прашања. Не фатив ми само за Гоце Делчев, не бе прашав, бидеќи тоа е актуелно се Македонија, па, Бугарија. Да, ја можам за секое прашање да одговорам, ама... Тој се Гоце Делчев. Прашање се надвор од мојата струка. Што е Гоце Делчев? Македонец, бугарин, што е веќе? Не можеме да пофатиме. Ние учиме македонец, гинел за Македонија. Коските ме ги преместувавме, ме ги носевме. Ако сме разбрани, нека се го сметаат бугарите за бугарин и нека го слават. Ќе одиме таму и ние на гости. Ние ќе се го славиме како македонец. Нека ни дојдат и тие на гости. А датум безмислено е кога се пренесуваат моштите да се бира, зашто тоа никој па да се прави. Или роден ден, или кога загинат. Тоа цел свет така слави. Што са ние со моштите? Моштите се дојдени, свршена таа работа. Кирил и Методи македонци ли се? Како? Кирил и Методи македонци ли се? За време на Кирил и Методи нации не постоеле. Така. Колку што јас знам, тие родени се во Солун, така? Тие живееле во Византија. Веројатно биле друга некоја народност, но бидејќи живееле во Солун, научиле славјански јазик. Нити биле македонци, нити биле бугари, тие биле словени. Словени кога дошле не биле поделени, едни српски словени, едни бугарски, едни Словени, тоа племенја биле и недоволно ни образовани. Нема словенско писмо во тоа време кога дошле тие. И сосема за крај, има ли надеж? Гледате ли некој, што ја знам, младина, некој кој што ќе ја поведе на прав пат оваа држава? Не говорам политички, говорам тој, како велите вие, поминавме тежок период, следуваше војни и потоа дојде периодот на напредок. Јас сум 44-та добивме држава, 91-та станавме независни, сега рековте во НАТО е третиот стоп, сега треба прогресот. Па, имаме ли луѓе за прогрес? Имаме луѓе, само за жал, тие луѓе не може да дојдат до израз. Политичките елити не сакаат умни и способни луѓе. Сите партии доедени. И во ваше време беше така? Говорам во Југославија? Па, од прилика беше така. Ви благодарам уште еднаш што евте дел од патот до успехот. Ви посакувам да се останете ваков како што сте уште многу години. Па, ајде и да ме стигнете вие. Благодарам. Ова беше неверојатната приказна на академик Ѓорги Филиповски. Вам почитувани, ви благодарам што останавте со телевизија 24. Нова епизода од патот до успехот гледајте за 7 дена. Довидување.